8 мај е светскиот ден на Црвениот крст и Црвената полумесечина, кои одбележуваат 151 година постоење. Под мотото „Мојата приказна“ започнува промовирањето на вредностите, мисијата и принципите на движењето. Една од најуспешните алатки на Црвениот крст се крводарителните акции, со кои се собира крв и повеќе од потребното. Ова година имамо еден благ пораст во постигнување на бројката на крводарителство, која што заклучно со април имамо 738 единици крв реализирани, што сметамо дека ги задоволуваме потребите на клиничката болница во Тетово и за нашите болни од Тетово што користат услуги во клиниката во Скопје. Минатиот месец, во април, имамо 224 единици крв за еден месец собрано, поради тоа што овие последни март и април ги пројдовме сите средни училишта. Овој месец смо веќе во државниот, сега оваа недела во Државниот универзитет во Тетово, а од 21-ви, 22-ви, 23-ти смо во Југоисточниот универзитет на Тетово. Покрај крводарителните акции, Црвениот крст ги прима граѓаните кои сакаат да донираат работи што не им се потребни, кои потоа ќе бидат пренесени на социјално загрозените семејства. Секојдневно имамо собирни акции кои што тоа што на граѓаните не им требат да биде опрано, очистено и да донесат тоа што имаат. До сега имамо регистрирано половен текстил носат, али и тоа ги задоволува граѓаните кои што имаат потреба. Пошто само на тој начин ние може да помогнеме на оние кои имаат потреба од половна облека, обувки, постелина. Мислим, тоа што располагат, што не им треба во моментот, а за некого е потребно тоа, може да се користи и понатака, да ги донесат во општинската организација на Црвен крст, секојдневно ние ги примамо, секојдневно и ги давамо. Пошто тоа собирна акција е анонимно, значи, не го евидентирамо ни тој што носи, ни тој што ги зима. Централното одбележување на Денот на Црвениот крст ќе се одвива денеска кај спомен куќата на Мајка Тереза во Скопје. Кампањата и промоцијата на вредностите на организацијата ќе продолжат до 5 декември годинава.